Нејзината убавина, но пред сѐ храброст, беше инспирација за уметникот Славчо Максимовски, кој нашата Лина Ѓурчевска ја одбра да биде дел од неговата изложба на фотографии „Убавите жени на мојот народ“. Таа се појавува како еден од женските портрети кои ја слават убавината, успешната приказна и автентичноста на македонската жена. Паметна, своја и храбра, тоа е нашето македонско девојче Лина. Во градот од каде што Лина потекнува, секој знае дека тенисот е нејзина животна определба со која што се занимава уште од најмала возраст. Па така и јас, уште од почетокот на конципирање на идејата за концептот „Убавите жени на мојот народ“, со оглед на нејзината животна приказна и сите успеси кои што таа ги имаше, знаев дека треба да се вброи меѓу тие жени, но со оглед на сите натпревари меѓународни кои што ги имаше и останатите активности, не успеавме да се усогласиме со времето, но се сеќавам на средбата во нивната семејна продавница за спортска опрема во Тетово, каде што заедно со Лина и нејзиниот татко се согласивме дека таа треба да биде дел од оваа визуелна приказна и дека заслужува. И на моја огромна радост ја имаме Лина во втората едиција за „Убавите жени“ и како што самиот концепт налага за сите учеснички, така и со Лина направивме едно интервју каде што таа во прво лице ми раскажа малку повеќе за нејзината кариера и за да сватам дека тоа не е само една убава розева приказна, туку дека тоа е приказна на особена истрајност, храброст, борба со надчовечки напори, за тоа дека најголемата поддршка во сите овие изминати години ја има од нејзиното семејство, родители и од нејзиниот тренер. Можам да кажам дека ми е особена чест што на една таква спортска величина направив еден визуелен приказ каде што на мој начин ја прикажав нејзината животна приказна. Но сакам да кажам дека иако Лина е наша национална гордост и сите се радуваме на нејзиниот успех, мислам дека овој нејзин успех е пред се лично нејзин и на нејзиното семејство. Сакам да ѝ посакам уште голем број на успеси со кои што ќе не радува нас како народ и нашата нација. И сакам да кажам дека Лина е еден убав пример за секој, за сите следни генерации. Убавината не е пресудна за успех. Младоста и желбата да докажеш на светот дека можеш беше најголемиот мотив за нашата Лина Ѓурчевска. Да учиме од најдобрите.